Проректор е подготвен на Универзитетот Гоце Делчев за описите 2017-2018 на отприлика еден месец од првиот описен рок. Универзитетот влегува во една динамична фаза, која што согласно дејноста на универзитетот може би е клучната фаза, а тоа е уписот на студенти и се понатаму всушност зависи од студентите. Затоа во моментот универзитетот работи на сите оперативни активности кои што се потребни за организација, сите комисии и централната комисија во овие 20 до 30 дена ги подготвуваат сите потребни активности за реализација на првиот, вториот и третиот уписен рок. Тоа значи дека уписите започнуваат на 14, 15 и 16 август, тоа е првиот уписен рок, вториот е 25 и 26 август, третиот е 4 и 5 септември. Од страна на универзитетот, уписите ќе се одвиваат на едно место, на дисперзираните студии и на наставните центри исто така ќе постојат комисии кои што ќе ги реализираат своите уписи. Во конкурсот се објавени околу 5200 слободни места, каде што близу 3000 се во редовната квота, останатите се во квотата за кофинансирање и вонредни студенти. Она кое што во моментот е посебно важно е дека од страна на Министерството се одобрени сите студиски програми и сите факултети кои што беа побарани од страна на универзитетот. Може да се каже дека новост може би представува тоа што постои отворање на студиска програма по класична гитара, која што во изминатиот период постоеше интерес од страна на завршени средношколци од средните музички училишта, на тоа универзитетот одговори соодветно. Еден нов момент е тоа што подолги години беше во омирување студиската програма по педагогија на Факултетот за образовни науки. Сега и таа е ставена во конкурс и некаде тој факултет ќе очекува близу 130 нови студенти. Генерално тоа е она кое што може да се зборува за новост. Нови се дури сите студиски програми, бидејќи сите влегува во фаза на реакредитација. Тоа значи дека постои иновација, усовршување на делот од активностите во студиските програми. Исто така, специфичен и нов момент е тоа што во моментот се прави ангажираноста на кадарот на универзитетот за престојниот семестар, се изготвува распоредот за следната академска година и сето она кое што всушност престува тековни активности на универзитетот. Од поглед на техничките детали, дали ќе биде олеснето за оние кои што ќе конкурираат, можност да дојдат документи, пријави, на кој начин сето тоа ќе биде организирано? Универзитетот Гоце Делчев е можеби единствениот универзитет, не само во Македонија, многу пошироко на овие простори, кои што уште од своето основање електронската платформа е една која што е всушност од основните двигатели на системот на овој универзитет. Тоа значи дека веќе на веб страницата е поставена целокупната електронска платформа на која што сите студенти можат во моментот да се пријавуваат и електронски, а на денот на доставувањето на документите, дали тие лично или можеби некој друг во нивно име да ги достави документите, со исклучок на тие студиски програми каде што мора лично да се појават и каде што има проверка на знаење. Во тој аспект, функционалноста, брзината, достапноста до информациите се навистина од страна на универзитетот обезбедени за сите заинтересирани кандидати. Објавени се сите потребни материјали, со многу едноставен начин може да се пополнат материјалите и да се достават до соодветната комисија. Организирани се универзитетските книжарници преку обезбедување на сите услови за студентите. Обезбедени се од страна на универзитетот сите квоти кои што согласно закон се ослободени од партиципација. Тоа се студенти кои што се раснети во домови за лица без родители, од студенти кои што се деца на воени инвалиди, но исто така и студенти кои што доаѓаат од семејства со еден родител. Така да, тоа се елементи кои што универзитетот ги реализира согласно Министерството, одлуките на Министерството за образование и наука и оваа година исто така тоа ќе се случи. По објавувањето на конкурсот, веројатно уште повеќе интересот е зголемен. Дали има некоја отприлика, некој впечаток, каде досега интересот најмногу се насочува до некои што се интересират и прашуваат? Од година на година може да се заклучи дека постојат тенденции на интерес. Интересот е секогаш доминантен на Факултетот за медицински науки.
бидејќи навистина таа професија во изминатиот период и во еден подолг временски период представува професија на која што навистина општествениот статус е таков како што е и тоа зависи од повеќе фактори. Семенува интересот на факултетот за природни и технички науки, каде што од година на година се зголемува бројот на студенти. Исто така, факултетот за туризам и бизнис логистика, кој што е лоциран во Штип и во Скопје, особено студиските програми по бизнис администрација, бизнис логистика, сите други факултети имаат пристоен број на студенти и секаде, например, како што е факултетот, може би факултетот за информатика, бројот на студенти од година на година се намалува, но тоа е заради одредена динамика на отворење на повеќе факултети, на повеќе студиски програми во државата. Од друга страна, интересот на средношколците и младите кои што заминуваат во други земји да студираат, да работат или да заминуваат по други основи е тенденција која што не зависи од универзитетот и тоа се бројки кои што на крајот на годината анализите ќе покажат што се случува со осипување, со напуштање од поразлични основи. Ние ги имаме тие бројки, отприлика сме свесни до кое ниво зависат нештата од универзитетот. По секој случај, оно што зависи од универзитетот е подготвено и бројките, предвидувањата ги оставаме веројатно за првиот уписен рок. Тоа е нашата цел и одговорност. Се што е до нас да се обидеме да го направиме пристојно, да личи на времето и на просторот во кој што живееме и од таа страна универзитетот ги презема сите необходни чекори. Постојано ќе биде ангажирано лице за контакт 24 часа со заинтересирани студенти. Така да од страна на универзитетот се направени сите необходни чекори за сите оние кои што имат интерес да се запишат на некој од факултетите на универзитетот. Благодарам.